7000 борови и 3000 чемпреси денеска беа засадени на неколку локации на Средно Водно. Градоначалникот на Скопје Коце Трајановски, советници и претставници од градската администрација, јавните претпријатија, установите од областа на културата и средношколците од неколку средни училишта се вклучија во акцијата Ден на дрвото, засадија својата иднина. Тие засадија садници кои ќе придонесат за зголемување на дрвниот фонд на падините на Водно. Ние и минатата година садевме на падиниве на Водно, ќе продолжиме и следните години, бидејќи една од главните задачи на градот Скопје е да што повеќе имаме зеленило, што повеќе дрвја да посадиме и планираме следната година градот Скопје да ја прогласи година на хигиена, на зеленило и на цвеќе. За последните три години град Скопје посади 40.000 дрвца. Нашето мото е за едно исечено дрво да посадиме 10 нови, потенцираше Трајановски. А ако земете дека сме исекле вкупно за булеварите можеби едно 2000, 1000 до 2000 дрвца, а сме посадиле 4000 дрва, јасно говори за нашата определба дека ние, значи, настојуваме и планираме и со сите сили се трудиме да секоја година го зголемиме бројот на дрвја кој што ќе го посадиме во градот Скопје. Нема потреба од паника кај граѓаните, бидејќи со набавката на новите автобуси и новите булевари кои придонесоа за помало задржување на возилата, значително се намали загаденоста на воздухот во градот.